Од почетокот на пандемијата со COVID-19, над 200.000 сограѓани оздравеле. Околу 8.000 ја изгубиле битката. Од 11. март 2020 година, откако Светската здравствена организација прогласи пандемија, неколку соеви, многу страф и малку решенија. Последниот омикрон не ги поштеди ниту децата. Во овој подкаст на Республика со доктор Аспазија Софијанова, доктор Никола Пановски и доктор Ангелчо Андоновски за сериозноста и заштитата на децата од омикрон. Доктор Пановски, прво ќе ве прашам вас, каква е моменталната состојба кај нас и во светот? Во светот досега признати резултати како релативно целосни се од Јужна Африка и се зема со резерва заради тоа, иако се многу оптимистички во смисла на хоспитализација, а особено за смртноста, дека дури 30 пати ја намалува смртноста, меѓутоа таму се работи за помлада популација, се работи за земја во која ги нема овие драстични рестриктивни мерки кои ги има во другите земји во светот и може би има и доста, покрето тоа што младо население, доста го прошло вирусот. Така да не може да се преслика состојбата, а јас очекував до сега за Велика Британија да кажат и Данска, земји што имаат сепак со илјадници случаи, да кажат каква е состојбата со хоспитализација и смртноста, меѓутоа се уште се кажа дека е рано за дефинитивни заклучоци. Јас се надевам дека таму, ако не 30 пати, барем 5 пати е помала смртноста, што не значи дека има помал број на хоспитализирани, бидејќи бројот само во Лондон вчера беше 26.000 или 110.000 во се рушат рекорди, по тие 110.000 и 5 пати помалку е сепак бројка која ги полни болниците. Значи, уште се чека, мислам дека причина за тоа е што стилот на работа на Светска здравствена, на CDC е да го кажа најлошото сценарио за да луѓето не се отпуштат. И ако се преземат мерки, тие да бидат можеби непотребни, меѓутоа сепак нема да бидат штетни по здравјето, можеби ќе бидат штетни по економијата, да не се намали притисокот за вакцинација ако луѓето се отпуштат и така натаму. И за Делта сеот се кажуваше дека ги напаѓа младите, па испадна дека баш не е така. Дека тоа така заради тоа што повозрасните се кријат дома и се вакцинирани се. Не може кај нас да кажеме Делта сеот ги напаѓа младите ако тие одат во училиште. Си одат по родендени, да не зборам, по возрасните млади одат по нокни клубови, нормално таму има 10.000 пати по големи шанси да се заразат и да се шири било кој сој, па и овој омикрон. Така да, во тој смисло, за децата не би зборувал посебно. Чувствувам нека притисок кој не можам да го објаснам, за да и тие се вакцинираат. Во тој смисло, за секој сој се каже, ги напаѓаат децата. И тоа статистиката за сега е рано. Ако не може за сите, не може ни за деца да се каже дали некој прави потешки симптоми или полесни. Што значи ги напаѓа, не знам. Ако ги напаѓа, бидејќи брзо се шири, тоа е докажано, не е тоа толку страшно. Побрзо ќе се прошири и побрзо ќе го снема. Доктор Андоновски, настинка, грип и COVID-19. Со какви слики се соочувате кај децата во овие безмалку 2 години? Она што можам да го кажам, разликите се големи. Кога станува збор за еден грип, можеме да го препознаеме веднаш, бидејќи нашето искуство како лекари, но и како родители, во секој случај, можеме да кажеме дека тие деца се со повисока телесна температура, значи која што надминува 38-39 степени. Тоа го немаме кај COVID-19, таму температурите се благи, иако станува збор и двете се вирусни заболувања, различни се клиничките слики. Карактеристичното, кај што ќе правиме дистинкција меѓу COVID-19 и грип, е една сува кашлица, која што се јавува во самиот старт на заболувањето. Она што исто така карактеристично е мускулната болка, која што се јавува при грипот, ја нема таа во самиот почеток, кај буквално кај нели децата, не се јавува таа мускулна болка кај COVID-19. Обичната настинка, можеме сите да ја разликуваме, таа презентирана со течење од носето, нели, каде што не имаме отсутство на температура и ги немаме сите оние моменти кои што се јавуваат кај грипот и кај COVID-19.
И добро, децата може би полесно поминуваат, но се почесто зборуваме за пост-ковид компликации. Доктор Софијанова, со што се соочувате по прележувањето на вирусот? Ти асимптоматски го поминале ковидот? Ковидот е обшто кажа, значи короната или SARS-CoV-2 или како сакате, нека биде нели буквално медицински кажано, при што антителата што ги имаат, дополнително, практично на некој начин се однесуваат како антиген во телото и атакираат одреден орган. Имавме деца со неколку, не неколку, него повеќе мина, едно десетина деца со акутен апендикс, кои беа оперирани, слепо црево имитира. Имавме дечиња со гломерулонефрит, значи практично добија една слика на болест која што не знаевме од каде доаѓа. Имавме синдром на Морван, кој што е толку редок и го открија во Турција, не знаејќи од каде доаѓа тајна така наречена необјаснива хипертензија и тахикардија кај девојче, а тоа се случува кај момчиња постари. И го открија моите колеги од одделот за нефрологија, го пративме детето во Турција и на најгенетско ниво откривме што се случува, затоа што практично генетиката и имуногенетичноста и сето ова имуномодулацијата што настанува при ковидот е се уште непознатица. И не можеме само да речеме ковидот е тоа, ваква му е молекулата, тоа прави, тоа прави. Мораме да се насочиме и кон генетиката која ја буди во организмот или ја провоцира на некој начин. И за да спречиме сето тоа да дојде до такви по-негативни, да кажам, дејанија, сепак сметам дека треба за децата дефинитивно да размислуваме како да ги заштитиме за понатаму преку сите типови на еве ова што го говоревме, особено на можноста за пост-ковид. Дури имаме ситуации каде што во фамилијата еднаш го прележале, повторно го прележуваат во возрастите, децата немаат ништо, еднаш ни се јавуваат со пост-ковид реакции. Да, околу вакцините. Доктор Пановски, државата обезбеди вакцини за децата. Кој е вашиот став за имунизација на најмладите? Значи, за вакцинација кај децата, од почеток јас бев резервиран, кога уште не беа пронајдени вакцините. И вакцината, целта на вакцината е индивидуално здравје, да го заштити индивидуата. И втора цел е да се создаде колективен имунитет. Вакцинирајќи, да речеме, вакцинирајќи ги децата, иако може би не треба индивидуално за нив вакцина, да го заштитиме, да ги заштитиме ранливите групи, постарите, децата што имаат некои болести и така натаму, да ги заштитиме тие. Во случајот во тие две работи, ниједна во ниједна не гледам оправдање. Имено децата лесно поминуваат. Ако секој нека ги погледна смртноста од ковид во овие година и пол-две, и ќе се види дека кај децата та е повеќе од 1000 пати помала отколку просекот, но не над 50 години. И јас мислам дека треба да се оди на вакцинација, не на прележани, не на деца, туку пред се на оние над 50 години, особено над 60 години, кај што смртноста е драстично поголема кои имаат коморбидитети. Втората работа, за која може да најдам оправдание, пропадна, бидејќи вакцините не штитат од инфекција. Значи, вакцинираните ја шират болеста и во случај вакцинирани на децата, што прашање колку етички за да ги заштитат возрастните кои од некои причини не сакале да се вакцинират, што е неетички, меѓутоа и да е така, отпаѓа бидејќи вакцинираните, ако не исто, скоро исто ја шират болеста како и невакцинираните, дури може би со помалце симптоми поише се движат вакцинираните, поотпуштени се, помалце носат заштитни меѓу. Значи, тоа отпаѓа. И третата најважна работа, кога нешто се предлага овие кај децата, да подсетам дека овие вакцини се регистрирани, а некои не се регистрирани од FDA како што е Спутник, не знам зошто, но политички веројатно, за итна употреба. Што значи итна употреба? Не е завршено испитувањето до крај на вакцините, кое трае негде до 2024. Меѓутоа, заради сериозноста на случаите, ги регистрираме за итна употреба, бидејќи ако чекаме 5 години, многу луѓе ќе умрат, иако некаков ризик од одложени несакани дејства кои се јават со години после вакцината постојат, и затоа се тие регистрирани emergency use only. Во овој случај, уште една работа, зошто не треба кај децата да се инсистира за вакцини, бидејќи кај нив немаме итност. Ако ги кажеме бројките, од Соединетите Американски држави,
2019, да речеме, од грип починале исто колку што починале од COVID-19 под 17 години, со тоа што од грип се позагрозени децата до 5 години, а од COVID многу поголема е смртноста од 5 нагоре. Меѓутоа, во бројки тоа се многу мали случаи кај нас, ако ги видите бројките, и прашање дали се тие од COVID сите имал, не знам, некои проблеми со мозокот, церебрална парализа и така натаму, па добил COVID, па е заведен како COVID, а не умрел од COVID, тоа на телевизија го слушам. Значи, тоа се случаи кои ме се избрат на една рака и не знам што би била причина за вакцинација. Кај нив кога имаме толкова голем број на невакцинирани возрастни луѓе кои секојдневно ни умират. Доктор Софијанова, вие имате сосема спротивен став од оној на доктор Пановски. Кои се вашите аргументи за имунизација на децата? Прво ви благодарам што разговарате со педијатар, бидејќи грижата и здравјето на децата сепак потекнува од нашата, да речам, субспециализација и специализација. Ние се занимаваме со проблемите на имунолошкиот механизам, на растот и развојот на детето и што се понатаму. Мојот аргумент ќе биде следен. До сега прв пат го говорам ова. Значи, под број еден, мутациите што доаѓаат реков од децата, бидејќи тие практично се тие кои што најлесно можат каплика ова инфекција да пренесат и при тоа да го измутираат многу лесно вирусот и да продолжи ова агонија која не е лоцирана само кај нас, е лоцирана на ниво на цел свет. Искуствата за среќа кај нас се релативно добри, но имате исто така и негативни искуства. Јас од тука црпам информација заради која ги носам аргументи да не дојде до тоа. Ако еднаш дојде, тоа исто како да сте, не знам, изгубиле цела нација едно дете ако му се случи нешто. Значи, јас кажувам само дека оправдувањето на педиатриска доза на вакцини, кое што практично знаеме дека децата се вакцинираат од нула. Ја не знам кој е онда дебатата на сите оние што се против кога ги вакцинираме децата од нула месеци. Практично после раѓање веднаш добиваат вакцини. Имунизацијата против витално загрозувачки болести што биле во минатото ги заборавивме затоа што ги имаме вакцините, па да вратиме едно дете со полио како изгледа, па да почнеме да се присектуваме исто како што се присетуваме сега, заборавајќи да ги вакцинираме децата, толку влегувајќи во таа еуфорија за невакцинирање, при што го добивме, ја добиваме туберкулозата како нова болест малтене на некој начин, бидејќи сме ја заборавили. И имаме деца со туберкулоза во последно време. Што значи дека имуниот систем кај децата со вакцината го штити доволно добро, барем во дело да не се создаде и да го добијат од околината, од другарчињата, преку пренос или од родителите, од фамилијата, ќе бидат заштитени на тој начин што тие практично сепак нема да дозволат на тој начин да се измутира преку пренесување на своите другарчиња, нема валјда да ги ставаме секогаш децата изолирани да живеат. Не размислувајќи дека несоцијалниот живот и интровертноста кон нели компјутерот и сето тоа, па носи па други понатамошни реперкуси врз растот и развод на тоа дете. Значи, ние мораме да размислуваме многу пошироко од дали да се вакцинира или не, COVID да или не. Значи, детето треба да се вакцинира само заради тоа што гледаме дека не завршивме со болеста. Таа пак ни се повторува. Од каде? Гледаме дека токму причинителот се и децата, бидејќи тие се сега во таа фаза на активирање на тој момент со имунолошкиот механизам нивен, кој не остана поштеден. Може би само клиничката слика е поразлична, но рековме, не можете да знаете затоа што е непредвидлив. Ние мораме да размислуваме три чекори однапред, за да го сега надминеме проблемот, бидејќи веројатно со сите овие облици на мутации, може би и ќе заврши целата приказна и ќе стане како сезонски грип. Доктор Андоновски, потребна ли е вакцинација кај децата против COVID-19? Тема на која што сме говореле многу време, јас бев и долго време, нели од самиот старт, од почетокот, можам да кажам уште од појавата на морбили, па подоцни на COVID-19, како член на Комисија за заразни заболувања, како директор на детска болница поготово, значи каде што може и мора да се тегнат потезите кои што беа битни за импликацијата, односно за заштитата на најмладите. Нормално бевме исплашени со тој факт, така да се сопре идењето на децата во училиште. Знаеме дека таа мерка вроди со одличен плод, тогаш немаше ни заразени деца, немаше ни толку заразени пациенти вкупно со COVID-19, знаејќи дека децата се вектор на пренесување. Но тоа, носејќи ги новите
Но сети ги новите одредби кои што беа во соработка заедно и со тогашното и со Министерството за образование, мораше да се прилагодат сите тие мерки. Ја и ден денеска стојам на тие мерки дека треба внимателно да се пристапи кон сите чекори кои што се тегнат за децата. Дали е тоа сега, нели овој момент кога еве и веќе постои вакцина кај нас, само ќе цитирам дека и Светската здравствена организација и покрај тоа што вакцината нели се појави за деца и која што е и донесена да не биде облигаторна вакцина, туку да биде нели според израз на родителите кои што се нивни старатели, можам да кажам дека и дури ќе го земам примерот на големите држави, во многу големи држави се уште не се применува вакцинацијата на децата. Најдоброто е, мораме да го кажем дека не треба да има паника, поготово и кога станува збори за омикронот, мора да се работи многу на имунолошкиот систем на тие деца, нивната заштита и она буквално не мешање на некој начин, кој што и беше и како сама мерка и во почетокот и стартот на пандемијата која што се појави кај нас. Да, треба да забележам дека треба да ги следиме сите нови научни достигнувања, сите нови моменти кои што и ги носи нели самиот свет и самата научна база и основа, дека пристапот кон децата, поготово одредено по региони, треба да биде доста внимателен. Па тек тогаш да се пристапи кон нешто кое што би било нели во цел и кон цел на спречување на епидемијата, односно пандемијата, но секако да се земат сите работи во предвид. Затоа зашто се знае дека треба се проверат тие организми какви се, дали се подложни, да не развиваат алергиски реакции и ред други работи кои што се и на некој начин не одат во прилог на вакцинирањето кај децата. Ви благодарам на тројцата што бевте гости во овој подкаст на Республика. Ви благодарам и вам, драги гледачи, што не гледавте.